Ајде да зборуваме за штетните наративи. Не излегувајте надвор, не запрашуваат со алуминиум. Тоа го прават масоните. Они сакаат да го уништат цветот. Нормално дека ова не е вистина, ама е широко распространета теорија на заговор. Теориите на заговор се штетен наратив, иако не секој верува во нив, сепак нивната моќ е во тоа што се шират со исклучително голема брзина. Нормално е дека има и вистински заговори, но теориите на заговор не се подкрепени со докази, а освен што се шират брзо, тие се тука и обстојуваат многу долго време. Ех, од кога не запрашуваат од воздух? Теориите на заговор често се резултат на автентични лажни верувања. Едноставно, тој што верува дека земјата е рамна плоча, не можеш да го разубедиш дека тоа е одамна апсолвирано прашање. Но, теориите на заговор можат да бидат намерно конструирани од стратешки политички причини. Политичките актери се служат со теории на заговор кога доказите се против нив. Тоа особено им користи среда скандали. Дали ви ставија чипови кога ја примивте вакцината против COVID-19? Тоа го прават неколку моќни семејства кои го контролираат целиот свет, па и климата ја менуваат со радари и сателити. Нормално дека ова не е точно, ама ваквите теории на заговор со години обстојуваат и ги загрозуваат општествата. Теориите на заговор кои намерно се шират имаат политичка логика. Накратко, верувањето во теории на заговор би требало да направи граѓаните да имаат поголема доверба во политичките актери кои ги шират овие теории на заговор. Во време на социјални мрежи, теориите на заговор не смеат да се поценуваат, зашто таму имаат и плодна почва за брзо ширење и поголем обсек, а кога медиумската писменост на населението не е на потребното ниво, тогаш проблемот станува многу сериозен. Па така, кога имаме некоја криза, пожар, земјотрес, па и последната пандемија, тогаш ширачите на теории на заговор имаат голем терен за действување. Нормално, за подкрепа на ваквите теории нема да видите доказ, но ако тие се блиску до вашите верувања, докази нема ниту да барате. Дури и кога се избори, наоѓаме теории на заговор, па така, политичките противници се обвинуваат дека се манипулирани од заднински или тајни моќни групи. Ви текнува на Сорос? Па се користат извори кои немаат никаков кредибилитет и авторитет во областа. Например, земјоделец говори за астрофизика. Се промовираат идеологии кои што тој што ги промовира го прават народен човек, а другите се критикуваат дека се елитисти кои немаат контакт со граѓаните. Обштествата мора да бидат отпорни, постојано да се подигнува нивото на медиумската писменост, да се учат нови техники, аргументирано да се побиваат лажните наративи кои имаат за цел да ја манипулираат јавноста. Државата мора да соработува со медиумите, академската заедница, со експерти по комуникации и односи со јавноста. Патот за ова да се постигне е долг, но мора да се тргне по него, зашто ова се проблеми со кои се повеќе се соочуваме. До следното издание погледнете го истражувањето Штетна.